Денеска ми е чест што имавме можност со директорот на Фондот за пензиско инвалидско осигурување на Македонија да потпишеме меморандум помеѓу Министерството за внатрешни работи и Фондот за размена на податоци, меѓусебна соработка, пред се размена на податоци во однос на работниот стаж, бенефицираниот работен стаж, платите на вработените во Министерството за внатрешни работи. Од исклучителна важност е потпишувањето на еден ваков меморандум, се со цел да се олесни работата и на Министерството и на Фондот, а да бидат задоволни нашите вработени во Министерството за внатрешни работи. Ние покренавме оваа иницијатива веќе поодамна, подолго време. Нашиот оддел за информатика и телекомуникации, нашите експерти подготвија софтверско решение кое што е корисно во однос на размената на овие податоци. Како што рече и директорот, Владата на Република Македонија не задолжи во ноември месец 2017 година заеднички да работиме на воспоставувањето на овој систем на размена на податоци и експертите и од Министерството и од Фондот работеа заеднички, ги направивме сите можни подготовки, се внесени сите податоци, така да сега со потпишувањето на овој меморандум, сите вработени во Министерството за внатрешни работи ќе можат на брз и ефикасен начин да добиваат податоци за стажот, за бенефицираниот стаж, за сопствената плата, а оваа размена на информации и на податоци ќе олесни и во работењето и на Фондот. Важно е дека овие приближно 12.000 вработени во Министерството за внатрешни работи ќе имаат бенефит со тоа што во секој момент ќе добијат официјални и точни податоци за нивниот работен стаж.